На барање на граѓаните, Државниот пазарен инспекторат изработи флаер со објаснување на новиот закон за заштита на потрошувачите. Меѓу останатото, законот вели: Промотивна продажба е на нови производи, која се спроведува во рок не подолг од 8 дена, а акциска продажба е намалување на цена на ограничен број производи која се спроведува во рок не подолг од 30 дена. Летното сезонско намалување трае од 25 август до 25 септември, а зимската распродажба трае од 25 декември во тековната до 25 јануари следната година. Ова се дел од насоките за потрошувачите кои Државниот пазарен инспекторат ги пласира на флаер на кој нуди поедноставено објаснување на новиот закон за заштита на потрошувачите. Законот за заштита на потрошувачите стапи во сила на 15 ноември лани, во период на сезонски и предпразнични намалувања на цените на стоки и услуги, за што граѓаните реагираа масовно, посочуваат од Државниот пазарен инспекторат. Меѓу другото, флаерот нуди објаснување дека трговците мора јасно и видливо да ја означат грешката на понудениот оштетен производ, а оние производи на кои им истекува рокот, а се со пониски цени, мора да бидат јасно истакнати. Инаку, распродажба на производи е дозволена само ако трговецот престанува со работа, се сели во друг дуќан, престанува да нуди одредени стоки или врши реновирање.